Се уште не сме во вистинска сезона на грипот. Бројот на заболени е релативно низок, околу 207 за изминатата недела. Во споредба со претходната недела тоа е сусема мало зголемување од 30%. Бројот на заболени е сличен како минатата година во ова време, а во однос на оној просечен број за последните 9 сезони кои што го користиме како за споредба, бројот на заболени во изминатата недела е скоро 75% помал. А во најголем дел од нашите извештајни единици, значи поранешните 31 општина, се регистрира многу ниска активност на вирусот на грип, а само во два града, значи Гостивар и Струмица, активноста на вирусот е на некое сезонско ниво, односно има ниска активност.